Денес ко остваривме средба со градоначалникот на Обштина Струмица, господинот Коста Јаневски, и со него ги споделивме, така да кажам, првите впечатоци, првите одгласи по излегувањето на двобројот на списанието ЗЕН. Искрено да кажам, навистина впечатоците се за нас како уредувачки тим, убави, предизвикуваат убави чувства, заради тоа што сепак ЗЕНИТ предизвика големо внимание на македонската културна сцена. Добивме многу пораки, многу јавувања, се разбира во позитивна конотација, и сето тоа нам не дава подстрек да продолжиме понатаму да работиме многу поуспешно, да прибираме многу поквалитетни текстови, пооригинални и научни трудови, и стручни трудови, меѓутоа и текстови од, се разбира, уметничката литература. Овој ЗЕНИТ излезе како двоброј, значи двоброј за 2020 година, број 4 и број 5, и го посветивме на Горан Стефановски, заради тоа што сакавме да му оддадеме искрено, најпрво да оддадеме почит кон неговиот лик и дело, меѓутоа и да пробаме да ископаме трудови, да ископаме интервјуа, текстови, лични размислувања на луѓе кои што биле во неговото окружување, луѓе кои биле негови соработници, и сето тоа да го ставиме на страниците на ЗЕНИТ. Погледнато денешна перспектива, навистина гледаме дека сме собрале квалитетна граѓа која што ќе остане понатаму, за не само за да биде тоа списание кое што ќе се чита, туку да биде и основа за идни научни истражувања, основа за пишување на идни нови научни трудови, и се разбира многу подлабоко навлегување во тоа што Горан ни го остави како дело.